Највпечатливите карактеристики на Мерцедес С класа Електрик е импозантниот преден дел со 1050 осветлени точки и каросерија обликувана како купе фастбек со багажен простор од 470 литри. Како и неговите претходници, електричната С класа вклучува и елементи од врвните модели на компанијата, во овој случај EQS. Мерцедес ветува дека благодарение на управувањето на задната оска од 4,5 степени и воздушното потпирање Airmatic, електричниот новитет ќе биде погоден за долги удобни патувања, но воедно исклучително агилна машина за свиоци. Не само што надворешниот дизајн позајмува од поголемите модели, туку и интериерот е дизајниран соодветно и благодарение на меѓуоскиното растојание, кое е зголемено за речиси 10 сантиметри, е значително попростран. Стандардниот панорамски покрив исто така го подобрува просторот за глава напред и назад. Заедно со амбиенталното осветлување, 162 ѕвезди можат да се проектираат над патниците ноќе. Како и кај EQS, опционалниот хиперекран од 99,3 сантиметри се протега по целата ширина на интериерот. Во исто време, аналогните прекинувачи го олеснуваат работењето. Развиени се нови седишта за возачот и патниците, прилагодувајќи се на индивидуалните потреби. Тие вклучуваат функција за масажа низ целата површина на потпирачот за грб и вентилација на седиштето. За оние кои ценат висококвалитетни музички искуства, Мерцедес нуди активно амбиентално осветлување со визуелизација на звукот. C400 4MATIC се напојува со електричен мотор од 360 киловати, напојуван од батерија од 94 киловат часови. Технологијата од 800 волти овозможува за само 10 минути да се наполни струја доволна за 350 километри. Мерцедес ветува автономија до 762 километри. Автомобилот забрзува од 0 до 100 километри на час за 4 секунди и има максимална брзина од 210 километри на час. Производителот наведува потрошувачка од 14,1 до 18,5 киловат часови. С класа Електрик, исто како EQS, е опремена со двостепен менувач на задната оска, при што првата брзина го контролира забрзувањето, а втората брзина испорачува моќност при големи брзини. Како и нејзиниот еквивалент со мотор со внатрешно согорување, доаѓа со целосен пакет системи за помош на возачот. Тие вклучуваат адаптибилен темпомат Дистроник и до 27 камери кои му помагаат на возачот. Во моментов седанот останува единствената достапна верзија на електричната С класа.